Добар ден! 19 пат Битола, площад Магнолија. 19 пат го креваме гласот против ковид мерките и присудната отровна инекција. Се јавуваме од срцето на градот. Добар ден до струмичани, нашите верни македонски соборници. Добар ден до сите вие скопјани кои што излеговте денес да го браните човештвото. Нека денес денови помини без ексцеси, без политички говорници, бидете сконцентрирани на одбраната на вашите животи. Се другото е втор, трет, четврт план. Добар ден, татковино. Дојдовме. Малце со некои транспаренти, са ќе доловите и транспарентите. Требаше да имаме гости од Струмица, меѓутоа, заради временските услови, оставено е за наредната или понаредната недела. Ајде малце да смениме музиката. Нешто сепак поврзано со ковид пандемијата. Добар ден! Јас стално ќе застанам овде, оставам без зборови, ако можам да ви дома да сте ме затвориш. Зато сега ќе пијам. Не. Така. Ајде. Ќе го најавам за почеток, Дејан. Чест ми е ден, погоди. Ајде, Веки. Фала, Александра. Браво, јас сум Дејан. Побитално сите имаме прекар. Јас сум шизик иначе. И ќе ве молам поблизу да се оставите ми како луѓе, нели? Пошто сме соборци, преосекаме го фамилија и имам неколку работи што сакам да ги кажам. Инаку работам во една компанија iSource, која за разлика од некои други компании што му врши притисок на своите вработени да се вакцинираат. Дури нашиот газда е соборец со нас, има излезено со нас на протести. Владимир Роверски, да го поздравим. Инаку јас сум оби е металот, ме направи да бидам човек, значи ме изгради како личност, преку текстовите. Металот ми има научено на многу работи и дека светот не е розов, напротив дека е црн и дека има многу темни страни во светот и во општеството. И тргам пак од истата таа точка, како металот како начин на живот, како култура, како размислување. Порано бевме доста како црн во око, значи како црни опции не гледаа луѓето, па и сега мислам дека е така. И исто така го гледам тоа нашите протести, особено на маршевите, кога ќе шетаме покрај Роксокак. Исто така луѓето со истиот поглед не гледаат со презир, со што му е новие, бега ни го сипат раатот, не можеме кафе да си пиеме, а ние тоа не го правиме од што ни е кеф и излегваме тука и си имаме мака. Се бориме за правата, за нив и за нас. И ние нели сме одметници, така, бутонници. И сакам да кажам нешто во однос на тие бутонниците, кои се тие? Че тие се луѓе кои си имаат свој погледи на светот. И со своите размислувања или со нивниот начин на живот го смениле курсот на историјата, односно станалете во историјата, а биле обични луѓе како вам, како мене. Затоа и го охрабрувам, значи не треба човек да е нешто посебно, сите сме нешто посебно, те сме луѓе, не треба да си кузнеш шо, да преземеш нешто да тргнеш и да смениш нешто во светот.
И исто така коментари има, емек што се буните вака, по цел свет е така, видите вамо, видите таму, како, емек тоа е се, ете гледај, во цел свет што се случува, не сме ние, зашто сме ние помалку од них. Па, јас да ви кажам, живееме во Македонија. И Македонија ја осеќам како слободна земја, и дури по-слободна, и дури по-демократска од сите други западноевропски земји, и затоа си ги бараме правата, зашто живееме во таква земја, во Македонија, сме останали тука и ќе се бориме за правата во Македонија. Ич не ми е гајле во светот колку се рестриктивни мерките, ние се гледаме за тука. А за споредба, ако се токмиме со другите земји, имам прв братовчет во Виена, во Австрија, ми се пофали вчера со видео, 500.000 луѓе на улица. Ајде да се мериме со Виена. Ајде да излеземе сите толку. Исто нешто пред некое време начекав баш на Офнет на сајтот, некој читател му напишал баш од периодот 5 до 11 октомври, од 100 починати луѓе, 58 биле невакцинирани, 42 биле вакцинирани. Што ви кажува тоа? Исто така, позитивни таа недела се 300.481 лице, значи 55% со 45%, пак сме тука некаде. Што заклучуваме тоа? Заклучуваме нека вакцините воопшто не штитат. Нема што другачи, гледаме и во заразените, гледаме и во починатите. Сега, немаме ништо ние против вакцинираните луѓе. Дали тие под притисок, дали така размислуваат, немаме никаков против. Значи ништо немаме против. Меѓутоа, најмногу имаме мака од луѓето што ги убедија дека невакцинираните се тие што го шират вирусот, дека тие се непријателите, дека тие се душманите. А фактички ситуацијата е обратна, така. Баш, ете, новиот сој, што не знам како го открија, новиот сој, не знам како, баш покажува дека најмногу се заразиле и што се вакцинирани, особено тие со трета доза. Значи, 1/3, баш што CDC го објавија американците, 1/3 тие што се заразиле биле со трета доза. Што ви кажува исто тоа? Значи, заклучоци сами ќе си извадите. Исто така имаме мака од луѓето што ги оправдуваат, дури и ги поздравуваат овие мерки. И одат до тој степен што не осудуваат, што ние ги нарекуваме фашистички. Па како не е фашизам? Како не е фашизам тоа? Значи ни скатат правата на движење, на слобода, и тоа не било фашизам. Ајде добро, не е фашизам, како да го наречеме. Рестрикции, што да е наистина рестрикции. Кога се и фашизам, и се, не можеме да се поистоветуваме со луѓето што загинале во Втората светска војна. Што ни фали уште, ете, имаме барка од овите, така се Девидовата звезда ни фали, така? Уште нешто да ви кажам во однос на вакцините, до сега, значи, статистички, најмногу инциденти на спортски надпревари во смисол на спортски повреди, односно, сведоци сме на спортисти како покосени паѓаат на сред утакмици. Значи, повеќето од нив се вакцинирани. Значи, јас не можам да кажам дека тоа е директна причина, меѓутоа, ете, последно беше, најпрво беше нели оној Кристијан Ериксен од Данска, на след утакмица падна човекот, дури не може да се опорави, сега ќе почне со тренинзи. Значи, тоа беше летото, значи пола година човекот не може да се опорави. А спортист е чист здрав, така? Трчеше така да се по форма. Сега, ние се водиме од оној човечкиот инстинкт. Човечкиот инстинкт што е? Тоа е да преживееме, така? И ние ова го правиме затоа што така размислуваме, значи ние сме водени од инстинктот, сакаме да преживееме, некиме да умриме. Ние сметаме дека тоа е штетно за нас и ние тргаме од тој човечки инстинкт, ние да бараме нешто плюс. Ние сме водени од инстинктот, сакаме да преживееме. И во однос на тој контекст, значи преживувањето и генезата, нели, исто така се грижиме за нашите деца. И огромна поддршка имаме за, јас барем давам голема поддршка за новата иницијатива за стоп носење маски во училиштата, дечињата. Значи, дечињата ни се нешто најбитно и, значи, кој лицемерие? Значи, по митинзи, сегде во кафичи, во ресторани без маски, дечињата се гушат, дури некој имало до тој степен што и на физичко ги оставале со маски децата, значи да трчат. Значи, тоа е
Тоа ако не е фашизам, што е? Кажете ми, геноцид. Така е. Да. Од друга страна пак, во однос на тие маски сега, на било која декларација на упатството за употреба нели за на маските, на ниту една од нив не пиши нормално тоа сака се заштита, тоа што стварно не штитат ниту од вируси, а камоли од COVID-19. На некој е стриктно напишано дека маските не штитат од COVID-19. Па сега кога да, исто така како цигарите што пиши, секој ви пиши, така зошто ние да одиме против тоа што е напишано. И да не должам многу, ќе завршам со нешто што онака пред некој ден беше јубилеј, значи 7 декември почина еден од најголемите великани на Македонија, тој е Блаже Коневски, покрај тоа што изработил граматиката, правописот и бил уредник на речникот по македонски јазик. Тој исто така е многу познат и јас го ценам по неговата поезија и по пораките што ги оставил по таа поезија. Една од нив е нели најпознатата можеби тешкото, символизира тој орото како символ на генезата, значи каде што нели син оди под татка, подаде си внук, и ние сакаме да продолжиме таа традиција и на тоа излегуваме на овие протести, за да продолжиме таа генеза, сакаме да преживееме нели и со еден мал краток цитат ќе завршам мој одговор и ќе најавам наредниот одговор. О тешкото, како во мог да те гледам, на очиве магла ми напаѓа сура, и оденеш без растега редот, и ридја се гуват в пустелија штура. И ебека иде у маглата матна, се сенка до сенка, се еден до друг. По бескрајно оро син оди по татка, по деда си внук. Ви благодарам. Ти благодарам, Дејан. Прекрасно кажано. Пред да го кажам следниот, да го најавам следниот гостин, сакам да го кажам ова да се надобрзам за маските. Деновиве сме сведоци за видеото на Гордана Гоџо. Секоја чест за мајката. Видеото од почетокот на годината. Значи, и денес незините две деца одат без маска. Дел од нас овде дадовме некои изјави, значи немаме одговор. Не игнорираат како сакаат, значи не мавтостваат како сакаат. Ни право за нив важи, ни закон, ни устав, ни ништо. Може ќе бидам гонета за ова изјава, но јас ќе повикам на граѓанска непослушност и децата понеделник без маски. Имаме право да го бараме тоа, имаме право на воздух. Децата пред се имаат право да дишат, затоа што тоа им е најпотребно за развој на мозокот. Значи, како тој ќе се концентрират без кислород? Значи, не можат да функционират, како и секој нормално суштество овде на планетата Земја. Значи, од понеделник договорени за рачење дечињата и се бориме, се караме, ќе бидеме и вулгарни, ќе бидеме и дрски, ќе бидеме арогантни, нека не осудуваат, меѓутоа тоа е борбата. Да, и да снимате и да објавувате, да гледат што се случува, значи да имате докази дека ви се кршат вашите права. Следниот гостин, нашиот соборец Александар Марковски. Повели. Здраво, сакам да го поздравам пред се и да кажем нешто што сто пати кажам. Тука не сме тука против никој, ние сме тука против загрозување на нашите човекови права. Сведоци сме дека на многу начини се кршат човековите права, не можеш слободно да се движиш, не можеш ништо да правиш како што беше порано нормално. Да поздравам сите што се потрудивте да излезете, да ги поздравам и оние што не излегуваат од дома, а знаат дека се ова е завера, знаат дека се ова е само за контрола на човештвото, знаат дека маските не штитат ништо, а нивните деца ги пуштаат со маски на училиште. Тоа мислам дека не е во ред и срам да име на сите што седат дома, а го знаат ова. Това е срамота. Значи не сме тука против никој, тука сме за да се добориме, да се ги вратиме нашите човекови права зададени од Бога. Немам друго што да кажам, да ве поздравам сите и да не се откажуваме да продолжиме понатаму.
Ти благодарам, Алек. Следен гостин, наш соборец, Пилето. Повели Биljana. Здраво на сите. Како и сите други протести, така и овој, излеговме со иста порака и цел, разбудете се. Како што одминува времето, полека почнува да се одмотва клопчето и на голема врата да излегва вистината за цела ова лага околу вакцината. Голем дел од нас се вакцинираја, значи велам од нас, затоа што сите ние нема ние вие, сите сме луѓе, создадени од Бога, со совест, со чувства, со можност за расудување што е правилно, а што не е. Значи, како што реков, голем дел се вакцинираја, исплашени за собственото здравје и живот, за многу набрзо потоа да сватат дека не само што не бе заштитени, туку и оние што беа здрави имат несакани нуспојави, а останатиот дел што се вакцинираја, значи се вакцинираја, мислејќи дека со тоа што ќе се вакцинират, го купат правото на слобода и правото за да можат да се движат во државата и надвор од државата, за направо потоа и тие да сватат дека не само што не си ја купија слободата со тие две вакцини и дека направо после ова ќе треба и трета вакцина за да можат да го имат тоа право на слобода и дека си ја имат клаено јамката околу вратот и како што одмива времето таа јамка се повеќе и повеќе ќе се затега. Значи на сите ни преостанува едно, или ќе нурниме глата и ќе чекаме да се случи нешто, или сите ќе излеземе, ќе крениме глата, ќе го крениме гласот, ќе се избориме за правата и за слободата, затоа што еден ден сите ќе треба да дадеме отчет пред некои, пред нашите деца. Толку ви благодарам на сите. Ајде, Андре, сопорникот наш, поведе, Андре. Здраво на сите. 4 месеци излегуваме на нашиот втор дом во штат Македонија. Нема да должиме за вакцините, знаеме веќе шо како. Сакам да кажам, значи, луѓето да излезат, одиме по широксокот, не гледат со презир, со подсмех. Ние не сме нешто поразлични од сите други. Ние едноставно си ја бараме слободата. И видам краток, тоа е. Хвала ти, Андреј. Вака сега пред да најавам дека нашиот марш, како вообичаено си го знаеме, ни широк сокак, сакам да ги поздравам господата од мојата лева страна. Имаме придружба. Со нас е тука денес полицијата. Јавно ја повикувам да не се придружи, затоа што тие се тие кои треба да не заштитат. Ние знаеме дека во нив има луѓе, свесни сме дека во нив има луѓе, дека се уплашени, еднакво како и сите за нашето парче леп. Меѓутоа, тоа е тоа. Ако сакат да не се придружат на марш, повелете. Доста е залагата, нека царува вистината. Битола, ти кутите или ке се борите. Се е наше, вклучувајќи иднината. Човештвото просто. Наше тело, наш избор. Господе, дури на сила и ум за срце имаме. Големиот нека го клатно овде назад да не го влече. Може? А? Или го зелеш? Треба, ево, кратко, јасно, ефективно. Деветнаести пат. Площад Магнолија.
Уште еднаш поздрав до цела Македонија, 100 луѓе, 150 можеби, кои се одважија и излегоа да ги заштитат своите основни права на движење, на размислување, на одлука, на слобода. Бевме, мислам, кратки. Очекуваа дожд. Меѓутоа, кога е Бог со нас и дожд да падне, ќе го пребродиме. Продолжуваме со нашиот стандарден протестен марш, јас би го рекол дефиле, по нашиот широк сокак, да ги подсетиме вакцинираните дека покрај ними има и други кои што живеат во нивниот град, нивни браќа, сестри, роднини, комши, пријатели. Пак ќе повторам, со властите посебно, со нас лесно ќе помините, ние сме миролюбиви. Овие што седат лево од мене, кога ќе разберат дека сте ги прелажале, дека сте ги ставиле нивните животи во опасност, тогаш, Господа, вас ќе ви дојди вашиот проблем. Ќе разберат, не може вечно да криете. Кога ќе почнат да заболуваат од некои сомнителни, од некои чудни болести, ќе почнат и тие вакцинираните малце поинаку да размислуваат. Дај Боже, се да е во ред. Дај Боже, сите ние да грешиме. Дај Боже, се да е во ред. Меѓутоа, бројките ве демантираат, Господа. Посебно, вакцинираните паѓаат како круши. Меѓутоа, нашите медиуми си молчат или си ги штеловат податоците онака како што ќе го чини. Не знам до кога ќе ве лажат. Момент, мора се сменат батериите. Потребен е Аушвайс. Зарад тоа е слобода. Ние се бориме за слобода за секој граѓанин. За секој граѓанин на Република Македонија. Ова не е фашистичка Германија. Ова е слободна Република Македонија. Овде сите треба да имаат слободен избор. Кој сака нека прими експериментална инекција, кој не мора. Повикуваме сите кои ја примиле втората и не сакаат трета да се приклучат, затоа што нова лудило, но нема крај. Стоп за присилна вакцинација и слобода! Слобода! Батерите менете. Ајде на чело на колоната. Моje тело, мој избор. Спремни сме денес, поспремни. Уште ќе бидиме поспремни. Затоа што ова, како што гледаме, нема крај. 19 пат дефилираме по широк сокак. 19 пат истите пораки. Ајде, вакцинираните се вакцинираат, се чувствуваат безбедно. Меѓутоа, вие што сте невакцинирани, стварно не знам што правите дома. Протест против одземањето на слободата на секој граѓанин. Толку ли не можете да излезите 45 минути во неделата, да посветите на Бог, на вашето здравје, на вашата одбрана, на вашите животи? Излеговте еднаш кога ви запретија дека ќе носат присилна отровна вакцинација.
дека вакцината штити, полиците се полни со вакцинирани. Новиот ниво сој ги паќа само вакцинираните. Ние се бориме за слободен избор за секој. Поздрав и до Мизар, групата која што еве на дефилирањето се врти нивната почесна стрелба. Меѓутоа, кога ги аплодирам видеата на YouTube, те се заштитиле салам. Авторски права, кажете колку пари ви треба, тивас ке ви дајме. Позволете ни да ја користиме вашата творевина. Толку стотина луѓе. Наместо да нема се повеќе и повеќе, чудно, не има се помалку и помалку. Меѓутоа ќе не имаме, нема да застаниме. Протест против присила вакцинација со експериментална инекција. Протест против одземањето на слободата на секој граѓанин на Република Македонија. Слободен избор за сите. Протест против въведување на фашистички рестриктивни мерки кои не се ефикасни. Протест против въведување на фашистички аушвајси. За да пиете кафе на широкоток, потребен ви е аушвајс, зашто гестапо ќе дојде и ќе ви одземе слободата. Слободен избор за сите, слободен избор за сите граѓани на Република Македонија. Поздрав и до безбедносните сили. Ги поздравија наша говорница. Меѓутоа не е на одмет да ги поздравиме и од широк сокак. И тие се наши браќа. И тие работа за парче леп. Меѓутоа, и ми еден ден налогодавецот ќе му пониди или крстот, или лебот. Не сум сигурен што ќе одберите. Предпоставувам што ќе одберите. Меѓутоа тоа е тоа. Еве гледате ние самите се снимаме, не мора да се криеме. Не мора вие да не снимате. Не знајте сите, по име по презиме. Меѓутоа знајте дека се бориме за човештвото. За нашите животи се бориме. Животите на нашите деца. Со што ние предизвикуваме хаос, тероризам во државата, како што знаете да обвините. Протест против присилна вакцинација со експериментална инекција. Протест против одземањето на слободата и правото на слободен избор. Се кршат устав, се крши секое човеково право. Кој сака слободно може да избери. Ние протестираме против присилата и одземањето на слободата за слободен избор. Против въведувањето на фашистичките мерки. Против въведувањето на фашистичките аушвајси. За да пиеш кафе на широкчетот, потребен ти е аушвајс со 2 дози.
наскоро и трета. Да сте живи и здрави, ние продължуваме и ќе се бориме за слобода и слободен избор. Стикове калибар, сличен калибар стикове на Горан. Ќе пуштиме да. Баш ме интересира Скопје како се одвиват настаните. Сега е скоро 13 часот. Дали конечно се вразумивте? Дали конечно се организиравте? Дали конечно ќе се одважите и ќе излезите од вашите домови? Да ги заштитите своите права? Уште еднаш порака до скопјани, настрана од политичарите, по социјалните мрежи, ние овдека во Битола, ние овие сите што гледате луѓето овдека, за политичарите не нападна, не нарекоа распутини, не нарекоа демека само политиката можела да излези на крај со против власта, да си ги пркате вие таму по политички прашања. Ако сте толку јаки политичарчина, посебно ќе поздравам Владимир Трајковски, бидејќи тој мене ме прозвава на негова емисија. Ако си толку јак да го промениш системот, да промениш власта, собери си го своето членство во вашата трипартитна партија и излезете на улиците и сменете ги. Воспротивно, немој да сметаш на протестантите. Посебно немој да не гибаш нас или струмичани. Не си достоен нити да не спомниш. Владимире Трајковски, мрдни малце со та црпката. Ќе мора да слезам на твое ниво и да бидам вулгарен колку и ти. Затоа што нема повеќе луѓе да пасат сено. Вие играјте си политичари, кој ви смета да си играте политичари? Меѓутоа да ги омаловажуваш протестите во Битола и во Прилеп, се извинувам, во Струмица, а при тоа да изиграваш политичар од висок калибар, да претендираш на некоја трето ведување, на некоја трета партија, на некоја... Не знам. Зато намали малце, затоа што исто како и ти и јас, чим одиме во етер, имаме одговорност што зборуваме и како зборуваме. Јас тебе лично сега те повредувам. Ти повреди куп луѓе и во Струмица и во Битола со своите изјави. Потоа си ги бришиш протестите. Слушни што бараме, Владимире Трајковски. Слобода. Нема никаква политика во слободата. Се надевам дека денес ќе стоиш подалек од микрофоните во Скопје. И пуштете го народот сам да си се бори за своите правдини. Доста беше политика. Ве видовме 30 години.
Очекувам повторен напад од тебе, меѓутоа немој да ги напаѓаш македонските соборници. Речи има таму еден будала таму, Тони Апостоловски, оди во живо, треска нешто глупости, тој не е политичар, не е подкова, не е ова, не е она. Меѓутоа да ги напаѓаш македонските соборници. Срам ја рамбре. Мрдни пак уште еднаш ке ти речам со та црпката. Кога ќе лапниш микрофонот, рачунај дека си виден и чуен надалеку, посебно твоите родински разговори кај што си ги правиш таму. Морам те нападнам и тебе и твојата матична ти партија, затоа што не знам колку забележа од наша говорница, од наш соборник македонски, единствени вие бевте посочени како политички субјект кој е против ковид мерките, против вас немавме ништо. Ама ти, Владимире Трајковски, што најде лошо овие протестанти што се зад мене, десно и лево од мене? Срам ја рам. Нема да го расипам поќе и онака облачното питолско време. Слушај. Протест против присилна вакцинација со експериментална инекција. Протест против одземање на слободата и слободниот избор на секој граѓанин на Република Македонија. Ова не е фашистичка Германија. Ова е слободна Република Македонија. Слободен избор за сите, слободно движење за сите. Секој тој сака нека прими колку сака дози. Тој не сака набора, има право на избор. Затоа е овој протест. Право на избор и слобода. Против оветување на фашистички рестриктивни мерки. Против оветување на фашистички аушвайси. Да пиете кафе на Шировцокот, потребен ви е аушвайс со 2, а наскоро и со повеќе дози. Затоа ние не сакаме фашистички мерки, сакаме слобода и слободен избор за сите. Слобода! Sloboda! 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 При крај сме со нашето дефилирање, како и секогаш, нашиот офицерски дом, нашиот народен херој Стип Наумов. Знам дека монотоно ви е сето ова што едноставно го работиме секоја недела. Меѓутоа тоа е тоа, чекаме. Се уште сме слаби, чекаме да порасниме, да стигнеме до бројка 3000, 5000. Имаме идеи што да направиме, како да направиме. Меѓутоа невакцинирани, одважете се, излезете. Протест против присилна вакцинација со експериментална инекција. Протест против одземање на слободата на секој граѓанин на Република Македонија. Ние протестираме за слобода и слободен избор за сите. Протест против оветување на фашистичките аушвайси. За да пиеме кафе на Шировцокот, достапени бара аушвайс. Здраво и живо, фамилија, здраво и живо, да сте живи и здрави, браќа и сестри, што ете сте храбри, се охрабривте, уште еднаш по не знам кој пат да излезиме на овај протест. Ова е наш протест, ги кренавме главите, не ги наромнавме долу, ќе ги кренавме понатаму. Ние протестираме за ништо друго, освен за слобода и слободен избор за сите. Ги повикуваме и вакцинираните, кои видоа дека се измамени, кои не сакаат повеќе да се дозираат со не знам колку дози, нека се приклучат да го факниме ова лудило. Ова е фашизам, ова се фашистички мерки, сертификатите се аушвайс. Значи, за да пиеме кафе, нас ни е потребен аушвайс. Затоа ќе ви кажам една изрека, дека вакцините се бесплатни. А глушецот влезе во стапицата и умре затоа што не разбира дека зошто сирењето е бесплатно во стапица. Значи ние
што правиме, се самоубива. Значи, вакцинирани заболуваат, вакцинирани умираат од истиот тој вирус од кој наводно ги заштитил. Значи, дай луѓе да се свестиме, да се бориме за слобода, деца имаме, што ќе му оставиме на нашите деца? Каков одговор на страшниот Христов суд ќе дадеме? Не знаевме, ни беше страх, ги наведнавме главите, се избоцкавме. Која доза да ја примиме за да бидеме слободни? Никоја, браќа и сестри. Колку сакат дози нека му клават, нема да има слобода кога му е потребен аусве за да пие кафе. Зарем тоа е слобода? Зарем е слобода да ти бараат аусве за да седни со другарите на кафе да се напиеш? На младината удрија. Децата ги гушат со маски, никој за тоа не мрнува. Каде сте родители? Дали сте вие родители? Зарем не видели детето дома? Тато, мамо, јас се гушам на училиште, цело време со маска, не можам да дишам. Затоа ви велам да продолжиме да се бориме, да протестираме додека не се укинат овие фашистички мерки, додека не престане ова лудило. Народен протест, легала, 12 часот, свештат Магнолија, да сте живи, здрави и невакцинирани. Слобода, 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 слобода. Да ги поздравиме нашите најмлади соборци тука меѓу нас. Најредовни се и најпослушни, најумни. Драги браќа и сестри, Од 15 август до ден денешен имаме што многу ние да кажеме. Што да кажеме? Значи, најбитно од се е дека некој што мисле дека се недопирливи, почна да се разврват составки на баре на кванташки пазар. Значи му каснавме политичката пченица, што го рекне. Наредно, ќе треба да му ја касниме глобалистичката пченица на сите оние, кои ние не ги детектираме дека го проблем. Овие се необични поучиња. Значи, тие во влада горе, испосетнати, без разлика, албанци, македонци, власти, турци, и шо да се необични пиончиња, луѓе испоставени од западните големи центри и исполнуваат наредби и заложби нивни. Затоа, тие мора да одработат шо поако и да направат шо поголем притисок кај народот, а со тоа расти буџетот и сметката таму негде во швајцарски и други банки. Но, да не сврти работата, да не дојди тие пари да не ги виднат никогаш. Ти кажеме еден типичен пример за парот на Византија, само кратко, султанот нашол примерба како да подкупи тие што биле главни до царот, ги подкупи, му дала сребреници или златници, како да и Византија била на победлива тврдина и со тие пари тие успеале турците да влезат и да освојат. Од кога освојале прва наредба на султанот, од кога зацарил во Константинопол, данешен Истанбул, било да се убијат сите, да се нават до еден 100 и да се убијат с места. Тоа значи беше првата негова заложба и тоа се случи. Значи, џабе не стигна до парите да ги потрошат, па така да знаеме дека предавството, знаеме како завршува од почетокот на светот па се навамо. Како да е, кратки примери има илјадници примери низ историјата, како завршуваат сите што работат против собствениот народ за личен интерес. Ние тука даваме од себе гарант, заложба, личен живот, лично време, најбитно е времето, значи го вложуваме нашето време тука за да го разбудиме духот не само во Битола, туку низ Македонија. Многу луѓе низ Македонија доаѓаат, ни пристапуваат преку социјалните мрежи и не поздравуваат. Има многу повеќе кои што се тука, пример на протест и настрана. Главен проблем е страва. Значи заради страв, само заради страв, луѓето не излегват, се плашат и се тикнат во своите домови. Нема да му замеруваме, тоа е лична доблест, како да речам, карактер, тука не можеме тоа да го промениме, но ние можеме да промениме ете вака преку нашата упорност и истреност
да го држиме факелот да не изгасне, да не дозволат да не згаснат. Нашето право е, наш избор, степенсилна вакцинација, рестриктивни мерки, таа е единствената порода која што секогаш и на сите протести ја кажуваме. Степенсилна вакцинација, рестриктивни мерки. Укинете ги рестриктивните мерки, укинете присилната вакцинација, вратете ја слободата, погрижете се народот да има позитивен живот, да има економски напредок, така ние ќе се заминеме дома и ќе го живееме заеднички животот со останатите што не гледат поинаку. Понеделник, утре, се гледаме 18 часот, Новиот пазар, маршрутата ја знаете, целта ја знаете. Да сте здрави, живи, секој добро, доведување и имате убаво неделно попладне дома со фамилиите, саде и водите. Слобода! Слобода! На човекот најмила му е слобода. Без слобода човекот човек не е, за слободата следнава песна пење. Поздрав до авторот на песнава. Горан Јанкуловски од Скопје. Авторот на песната е стиховен калибар. Се една наша порака до сите преку песна да слушнете за слободата. Се надевам дека истава песна ќе се врти во Скопје. Во Струмица, еве ние премиерно тука во Битола. Ето дете светлост, него давам јас на тебе да го шибаш со отрови, прво почни од себе. Јас те верувам на вашата фармакомафија. Колку деца одени. Поздрав до стихове, Горан, многу поздрав. Се крадиш Бога, секој ден го мамиш, сега твојата игра. Може богатства си ја ставиш, сакаш цела нација. Со сегун да ја нахраниш, подно и злобно верата да ни ја забраниш. Страдаме од шпиони. Ние се забавуваме. Убици на ембриони, пескаат со авиони од продадени куртури. Некој денес слави родендени, некој мендени, се забавуваме, весели сме. Порачуваме. Тука ќе видим и наредната недела. Нека падни снег, нека падни дожд, нека паѓат камења. Ние ќе видиме тука. Ослободи се од страх и од изгубената слобода, знак тешко се враќа. Ке ни треба нов мир, нени мајки нека плачат за сите злодела и жртвите и радници, за сите гробници од модуларни болници. Смрт за ковид, фашизмот долу, капитализмот и смрт за глобализмот долу, за либерализмот се се исти матрици од гадови и измамници, на робовладетели и успани поданици. Пола нација на права, пола на пија се пами, најголемите отрови ќе ги видиш на реклами. Кога системот кизира, туморот метастазира, епидемија на глупоста на врвот кулминира. Све е лудо, не може да најдеш убиста, место Скопје нека биде главен град Демир Хисар. Од шака не луѓе, човекот стана отуѓен. Толку ви треба. Еден караоке звучник, оди со микрофон, желба за слобода, разум, Божја правда. Почитувани, ова беше 19-тиот Македонски собор, Битолски Македонски собор. Мислам дека допревме до вашите срца. Се гледаме, се надевам утре во живо повторно од нашиот караван на човештвото, а наредната недела повторно 12:00 площад Магнолија. На крајот да ви посакам пријатно неделно попладне, да ви оставам со добро и да ви посакам да останете здрави, живи и невакцинирани, за да можеме да крениме паднатата татковина. Ви благодариме на вниманието. Секое добро.